ЕЕГ апаратот се користи за мониторинг на функцијата на мозокот, за функционалните активности на мозокот, не за структурата на мозокот. Значи, овде може да се приметат одредени аномалии во функцијата на мозокот. Активноста негова, мозочната активност зборуваме. А што се однесува до МНГ апаратот, значи тоа е апарат кој што се користи во диагностика на невромускулни заболувања, што исто така ќе биде од корист и на докторите од другите специјалности, на докторите неврохирурзи, на докторите ортопеди, заради тоа што наодот од МНГ апаратот понатаму дава значи доволна основа за да се види дали одредена компресивна лезија би требало да се оперира или не. ЕЕГ апарат сме имали порано во склоп на болницата, меѓутоа заради неисправност на апаратот подолго време истиот не е бил во функција. Што се однесува до ЕМГ апаратот, тоа е апарат што во Штип за прв пат ќе се воведе и ќе може да функционира се во интерес на пациентите и подобра диагностика кај истите.